Мавро, шо бе Мавро? Абе, прати ти у Мавро какви фразки съм дичи може да се снимат и какви добри деца ти може да се снимат. Иде бе? Дошли. Кубански сендвич. Така. Е са, што свети треба за кубански сендвич? Много едноставно. Мораш да имаш два типа на месо, на два различни начини спремено. Тук имам свинско каре, предходно измаринирано во портокал сок, во лимон сок, кора од портокал, кора од лимон, малку ким, сол, бибер. Си го маринираш едно 5 сати, го печеш на скара. Чао, джаци, треба добро се изгледи за кубански сендвич. Даш? Тота ниче од тропа, нема врска. Ама, треба добро се изгледи и онда правиш кубански сендвич. Лепче е, можеш со сусам, можеш без сусам, може би комплетно флет, може поголемо, може помало, како сакате така. Прво ги отварате лепчињата. Компренде? Така. Као војници ги видиш. Семфовача. Семф ти е главна состојка у кубански сендвич. И ким. Ким не ли стаиш, не си Кардашијан, брат ми. Е така. Затвараш да не ти смета. Ова семф би го смрзнал и би го правил вако топки славоли. Тук рече танк, обожавам семф. Мевцето. Го сечеш тенко. Лепота. Е моја лепота. Брате мили. Свинското каре, кога го печеш, кога го ставаш на скара, немој да чекаш да стврдне. Дојка е си уште, ако стврдне, си го исушил, брат ми, ништо нема тоа. Стај го меко, остажи со овој, ќе си изедначат соковите внатре, оно ќе си добие една перфектна структура, глеј го. Путар, види го. Путар. Као да си прав филе, исто ти. А, се си ги отвараш овие бабушиве. Баба, ајде баба ти, и си играш со нив. Ким, брсем чога, ставај се кимче, менен ким ти е врхунац работа. Кимот ти е многу битно у секој тип на кубанска храна, мексичка храна. Зошо? Пошо таа нота, што ќе ја пробате таму, е ништо друго освен ким. Значи, освен граф, кимот се става и овакви состојки. И сега посебно замарам. И на огјалишта на ким, бералишта имат. Кисели краставички. Сечеш. Како сакаш, не ти се мешам. Ја викам вака, на лентички. Ти можеш како сакаш да ги сечеш. Твоја работа, твој сендвич, твој бизнес. Али без кисели краставички, не почини ничи. Видиш кисел краставец. Кисела краставечка е институција, е. Десерт би направил не. Следачко. Кубански сендвич. Ако не е тостиран, не е кубански сендвич. За го тостираш, мораш кашкавалче така. Можеш да ставиш ти ементалер, можеш да ставиш гауда, немој ајдамер, зошто не знам, али немој. Али ементалер и гауда се добитна комбинација. Пробано, добит. Е, са и другиот комшија, гледаш, камења растовара. Много јако умало, профи. Врски целата краставичка, цепаш, така.
тенок стои ставаш сега. Редиш мерца. Да, да. 2 до 5 милиона евра съм дичи. Сега ставаш памалце кашкавалче, ама тънко, само за залепи. Тому кога лепа го користиш тук. Много тънко. И сега, варена шунка. Не димен, варен. От две парчи сендвич. Престана со пилата. Ако ти изгляд вакви бобачковци, ето затвараш, така. Тоа свече си спонареди. И пошо тука неам струја во бомбонираа што ме смести екипова, чекай, уден сам кашо ми е тостерот со струја. И си ги тостираш сандвичите, текно. Е! А, момци, а си. Първо, патко отбита. Лайк, subscribe, другото оставим го мене. Те гледаме за кратко. Чао!